Ах, љубов моја е најновиот долгометражен филм на режисерот и сценарист Коле Ангеловски, кој започна да се снима денувиве со финансиска поддршка на Агенцијата за филм на Република Македонија, со позната актерска екипа. На снимањето присуствуваше Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која изрази задоволство што се поддржува токму комедијата како жанр. Познавајќи го искуството, огромното искуство и резултатите на нашиот реномиран режисер Коле Ангеловски, сите оние успеси кои што ги има направено во делот на филмот, на многу телевизиски филмски серии и така натака. Тука ќе го спомнам и култната серија Викенд на мртовци, кој што верувам дека сите ние се уште ја паметиме. И се разбере и целокупното негово творештво. Навистина очекувам да имаме еден исклучително добар игран филм. И ме радува што, како што ми информираше и Коле, они очекуваат до крајот на овој месец да завршат со снимање и очекуваат, значи, да овој филм, оваа премиера, ја видиме и на завршната манифестација Браќа Манаки во Битола. Ангеловски не очекува популярност на филмот како оној од пред 33 години, Викенд на мртовци, но смета дека ќе биде популарен меѓу младите, бидејќи ретко токму љубовта е тема во нашите филмови. Навистина многу сум среќен што добив не шанса, него што добивме средства да ја направиме оваа комедија која што е редкост во нашава кинематографија како тематика. Не само што е комедија, туку што е љубовна приказна. Мислам, јас одам на македонски филм, не сум видел некој со некого да се сака, се нешто, не дај Боже. Агенцијата за филм на Република Македонија финансиски поддржа 70 долгометражни филмови со 25 милиони евра, а конкретно за овој филм се одвоени 14 милиони 300 милиони. Доколку се подсетиме наназад на историјата на македонската кинематографија, можеме да кажеме дека најмногу ни достигаат комедиите како жанр. Сите ја паметиме големата комедија Мирно лето, го паметиме Викенд на мртовци и токму сега навистина потребно е да имаме една нова современа комедија, Ах, љубов моја, каде што и љубовта ќе биде доминантна тема. Снимањето ќе продолжи во живописниот предел на Радика и уште на неколку локации во Скопје.